Платежни картички за купување домашни производи ќе бидат повторно доделени. Но овој пат на пензионерите, самохрани родители, невработени кои се пасивни баратели на работа, самостојни уметници, филмски, културни работници, естрадни уметници, студенти. Картичките ќе бидат со вредност од 6.000 денари и ќе ги добијат 283.000 граѓани. Ги прашавме струмичани дали тие се информирани дека во месец ноември повторно ќе бидат доделени платежни картички. Дали сте информирани дека од месец ноември повторно ќе се доделуваат платежни картички на пензионерите, самохрани родители? А мислам дека можеби ќе бидам тоа ќе да покажам и да не некоја лага и да или да не е нешто мамка кашно, тоа многу кашно биде, а денеска утре чујам со нешто со шамот ќе биде. Но некој ќе дадат, некој нема да дадат, а може да се дадат, може нешто се дадат, а тоа тешко нешто, мислам. Запознали сме. Од 15-ти, но никак кажав да поделам карфи на пензионерите, на прохраните мајки, на тие што платене за мале, тие се тие не работи. Имам слушната на телевизија. Знаете ли кои услови треба да бидат исполнети за да ве следува? Примања или пензија, најмалку да и 15.000. Таа висина, другите не спаѓат во таа група. Информирани сме, ама не сме заинтересирани. Зошто? Што немаме потреба. Списоците на корисниците на платежните картички за купување домашни производи, кои се дели од четвртиот пакет мерки, ќе се објават кон средината на октомври, а за 5 до 8 недели, односно до средината на ноември, банките ќе ги поделат. Со картичките за граѓаните може да се купуваат домашни производи, компјутери и технолошки уреди. Не се знае кога ќе бидат активирани картичките за засегнатата група граѓани.